Полициски службеници од СВР Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово, денеска 16 декември околу 7 часот при планирана контрола, а по претходни оперативно потврдени сознанија на наплатна станица Желино, го лишиле од слобода НИ 53 години од Скопје, кај кого при преглед на возилото што го управувал Фиат Добло со скопски регистарски ознаки, собственост на скопска фирма, во возилото биле најдени 26.540 разновидни петарди и друга пиротехника и 77 килограми тутун. Пронајденото е фотодокументирано и одземено за вештачење, а НИ е задржан во полициска станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, по што против него ќе бидат изготвени соодветни поднесоци.